Денес во нашето училиште Киро Спанџо Брко Кавадарци, во соработка со Институтот за трансфузиона медицина и Црвен крст од Кавадарци, организираме крводарителска акција во нашето училиште. Оваа акција се организира два пати годишно во нашето училиште, ја организираме два пати во годината и горди сме на нашите ученици кои што пројавуваат интерес за да даруваат крв. Покрај учениците, дел и од вработените, односно од колективот на Киро Спанџо Брко, исто така денес даруваа крв. Нашето училиште покрај образовно-воспитната компонента, ја негува и хуманата компонента, денеска еве е доказ за еден таков гест кој што го организираме во нашето училиште заедно со нашите ученици. Значи, прво, јас да се заблагодарам на сите граѓани на Кавадарци. Во последниве десетина години нагло е зголемен бројот на крводарители во Кавадарци. Е, сега, јас сум тука заблагодарен и на менаџментов, кој што добро ја организира оваа крводарителска акција. Задоволен сум и на одзивот на младите кавадарчани, кои што мора да продолжат постапките на повозрасните дарители и да ги вклучиме од рани нозе во системот на крводарителство, односно од млади години да негуваат едно чувство на хуманост во себе, дека треба да помагаат и на други луѓе. А вие рековте, бројката, излезноста не е битна, битно е само младите да продолжат постапките на оние повозрасните и да ја продолжат хуманата традиција на Кавадарчани. Значи, еве, ние три дена сега имаме со ред акции во Кавадарци и во другите школи. Бројката негде е поголема, негде е помала, но сите тие и што дарувале и што не дарувале, едни со други ќе се шират, ќе си пренесуваат какво било нивното искуство, така да бројот природно ќе си се зголеми. Важно е што е квалитетна акцијава, квалитетно си поминавме, нашите дарители се задоволни и ние сме задоволни и од бројката, така да супер е.